останеме. Уклучено, ќе гледам камерата и може да почнеш. Иако не може. Денес во општина Босилово се претставници од консултантската компанија Аптиса, ангажирани од проектот за финансирање на мали нискотрошковни еколошки системи за наводнување, проект кој што е финансиран од средства од Европската Унија. Апликант е Министерството за земјоделство. Општина Босилово е една од, можам да кажам, среќните општини кои што го доби овој грант благодарејќи на средства од Европската Унија. Поточно се работи за браната Чаушица, која што има капацитет од 220.000 кубика и беше буквално неискористена, односно водата преку преливникот буквално истекуваше. Со реализација на овој проект ќе се овозможи, значи, наводнување на 85 хектари површини кои што досега немаа можност да се наводнуваат. Тука бенефит ќе има, значи, и населеното место Дрвош, површините ќе бидат опфатени кои што се наоѓаат над каналот кој што доаѓа од браната Турија, а останатите површини се на компанијата Агролозар. Значи, дел се на Агролозар, 50%, 50% на населеното место Дрвош. Инаку во моментот се врши обука на земјоделците за земјоделски маркетинг, кој што го врши истата компанија, за подобро менаџирање со пазарите и можностите кои што ги нуди пазарите на Европската Унија. Ајде, мислам дали си на ред.